Почитувани присутни, добар ден. Предлагам со едноминутно молчење да им оддадеме почит на нашите херои кои се бореа за нас, за ние денес да живееме во слобода. Тој стана символ на истрајност и на борбата за подобро утре. Нашата должност денес не е само да се сетиме, туку и да продолжиме по патот што го трасираше, пат на заедништво, на човечност и на љубов кон родниот крај. Да ги воспитуваме младите генерации да знаат кој бил Ванчо Китанов и зошто неговото име е врежано во колективната меморија на нашиот народ. Нека овој споменик не потсетува дека историјата е жива и дека иднината ја градиме врз темелите што ги оставиле луѓето како него. Ванчо Китанов е наш завет. Завет дека љубовта кон татковината и спремноста за жртва се највисоките човечки вредности. Вечна слава и благодарност. Сега ги поканувам. Почитуван градоначалник на општина Пехчево, господин Александар Китански. Почитувани советници при Советот на општина Пехчево и претставниците од општинска администрација. Почитувани претходни градоначалници и претходни претседатели на Советот на општина Пехчево, директори, почитувани претставници од политички партии, претставници од јавните и државните институции, почитувани претставници од граѓански организации, драги гости. Добар ден и добро ни дојдовте на свечената седница на Советот на општина Пехчево по повод ослободувањето на градот Пехчево. Нека ни е честит и вековит денешниот 7 септември, празникот на градот Пехчево, а воедно ја користам оваа прилика да ви го честитам и утрешниот празник, 8 септември, Денот на независноста на Република Македонија. Прва точка од дневниот ред, поздравен говор на градоначалникот на општина Пехчево. Го повикувам градоначалникот на општина Пехчево, господин Александар Китански, да земе збор, да ви се обрати и да ве поздрави по повод денешниот празник 7 септември, ослободување на градот Пехчево. Повелете, градоначалник. Советот на општина Пехчево. почитувани претходни градоначалници и претходни претседатели на Советот на општина Пехчево, директори, претставници од општина Берово и останати присутни гости, добар ден на свечената седница на Советот на општина Пехчево по повод денешниот празник 7 септември, денот на ослободувањето на нашиот град. Денес сме собрани заедно да го одбележиме најсветлиот датум во историјата на нашиот град, денот на неговото ослободување. Овој ден е символ на храброста и пожртвуваноста на генерации кои со својата борба ни ја подобрија слободата. Пред нивните имиња и пред нивните дела денес се поклонуваме со длабока почит и благодарност. Историјата ни учи дека слободата не е подарок, туку завет кој треба да се чува и да се гради секој ден. Нашата обврска е да ја чуваме оваа слобода преку заедништво, преку развој и преку создавање подобри услови за живот на сите граѓани. Воедно, дозволете ми, по заокружувањето на мојот четиригодишен мандат, да искористам оваа прилика и да упатам искрена благодарност до сите вас, граѓаните, и до цела општинска администрација за сите ваши предлози за заедничка работа, со што реализиравме бројни проекти од инфраструктура и подобрување на јавните услуги, преку вложување во образованието, културата и спортот, па се до создавање услови за економски развој и задржување на младите во нашиот град. Секако, секогаш има уште многу работа, но верувам дека поставивме цврсти темели на кои ќе продолжиме да градиме. Вашата поддршка, вашите предлози и вашата доверба беа и ќе останат најголемата сила за да го водиме градот напред. Денес, кога ја чувствуваме слободата, да се потсетиме дека таа е највредното нешто што го имаме, а нашата задача е да ја пренесеме на идните генерации со иста гордост со која ја наследивме. Да живее слободата, да живее нашиот град и сите негови граѓани. Почитувани гости, драги сограѓани, денес Пехчево го слави своето ослободување. Чест ми е да ви го честитам денешниот празник, да им го честитам патронниот празник на децата и на сите вработени во Детската градинка 7 септември Пехчево, а воедно ја користам оваа прилика да ви го честитам и утрешниот празник, 8 септември, денот на независноста на Република Македонија. Ви благодарам. Општина Пехчево доделува на Би Груп 18 ДОЛ Пехчево за успешни деловни резултати, развој на стопанството и исклучителен придонес во напредување на заедницата и реализирање на општински одговорни практики. Нема? Општина Пехчево доделува плакета на Требомир Дојр Увоз Извоз Пехчево за успешни деловни резултати, развој на стопанството и исклучителен придонес во напредување на заедницата и реализирање на општествено одговорни практики. Плакета на ДОО Андон Компани Пехчево за успешни деловни резултати, развој на стопанството и исклучителен придонес во напредување на заедницата и реализација на општествено одговорни проекти. Општина Пехчево доделува плакета на Макс Транс ДОО Пехчево за успешни деловни резултати, развој на стопанството и исклучителен придонес во напредување на заедницата и реализирање на општествено одговорни практики. Општина Пехчево доделува плакета на Мачевските деца за особен придонес за развојот на сточарството, резултати кои значително придонесуваат за унапредување на оваа гранка и за развој на заедницата. Плакета Општина Пехчево доделува на Стенлеј Пехчево за особен придонес за развој на овоштарството, резултати кои значително придонесуваат за напредување на оваа гранка и развој на заедницата. Општина Пехчево доделува плакета на Агро Негревош Драпански Ѓорѓи Лазарова, а особен придонес за развој на сточарството и земјоделието, резултати кои значително придонесуваат за унапредување на оваа гранка и развој на заедницата. Плакета Општина Пехчево доделува на Општинското основно училиште „Ванчо Китанов“ Пехчево за успешна и плодна соработка, за придонес во зајакнување на партнерството и заедничко реализирање на проекти од интерес на граѓаните. Плакета Општина Пехчево доделува на Општинската установа Матична библиотека „Кочо Рацин“ Пехчево за успешна и плодна соработка, за придонес во зајакнување на партнерство и заедничко реализирање на проекти од интерес на граѓаните. Општина Пехчево доделува плакета на Општинската јавна установа Детска градинка „7 септември“ Пехчево за успешна и плодна соработка, за придонес во зајакнување на партнерството и заедничко реализирање на проекти од интерес на граѓаните. Општина Пехчево доделува плакета на јавното комунално претпријатие „Комуналец Пехчево“ за успешна и плодна соработка, за придонес во зајакнување на партнерството и заедничко реализирање на проекти од интерес на граѓаните. Општина Пехчево доделува плакета на Општинската установа Дом на култура „Јане Сандански“ Пехчево за успешна и плодна соработка, за придонес во зајакнување на партнерството и заедничко реализирање на проекти од интерес на граѓаните. Плакета Општина Пехчево доделува на Доброволното противпожарно друштво Пехчево за несебична посветеност, пожртвуваност и организираност во заштита на животната средина и континуиран придонес во развојот и безбедноста на локалната заедница. Општина Пехчево доделува плакета на Хорот на пензионери „Малешевска Китка“ Пехчево за негување на културните вредности, придонес во збогатување на културниот живот во општината и пренесување на традицијата на идните генерации. Плакета Општина Пехчево доделува на Организација на жени Пехчево за активна работа, солидарност и придонес во унапредување на културниот, хуманитарниот и општествениот живот. Општина Пехчево доделува благодарница на господин Благој Механџиски Зегин за посебен придонес во културно-општествениот развој на општина Пехчево и за дадената поддршка на општината во справување со пожарите.